Здраво, ова е 172-то издание на Видеологија со Златко Ѓелевски, дигитален краток осврт за актуелни филмски остварувања, односно спонтана критичка анализа која е збир на први впечатоци илустрирани со подвижни слики. На денешниот репертоар е Невргона Слова Ген, на Малгорзата Шумовска и Михаел Енглер, во кој станува збор за енигматичниот Женја, кој оглуми Алек Удгов, мигрант кој зборува на руски, со потекло од Украина, кој станува постојан дел од животите на богатите жители во една полска заедница, која е одвоена од останатото население, нали комуна, кои го повикуваат во нивните домови за да ги масира. Без разлика на тоа што имаат доволно пари за да си го купат решението на секој проблем, жителите се обземени со неизлечива тага и нереализиран копнеж по среќа. Меѓутоа, рацете на Женја поседуваат лековити способности. Неретко тој применува хипноза за да ги повлече ликовите во нивното среќно место, кај што нивната душа може да допре до спокој и на тој начин да ги промени нивните животи, барем на миг на подобро. Ликот на Женја е потполно невообичаен, уште од самиот почеток на филмот, кај што го забележуваме како ги демонстрира неговите хипнотизирачки моќи врз професорот, па врз своите клиенти. Несомнено дека тој нема да може да го пронајде неговото место во комуната, но и тоа како е потребен за да им внесе малку радост под фасадите за идиличниот живот на летаргичните богаташи, под кој се крие очај и незадоволство во неисполнителните екзистенции во населба која наликува на тие од Вивариум. За нив, рускиот акцент на Женја делува како некаква реминесценција на СССР, навраќајќи ги на нивните среќни детства, а во филмот ќе забележиме и прекрасно продирање на агенциите на магичниот реализам во флешбекот за детството на Женја во Припијат, а сите тие кои ја гледаат прекрасната ТВ серија Чернобил многу добро знаат каде се наоѓа ова градче и вешто е монтиран гајгеровиот звук со кој навршуваат секвенците за монтажерите Агата Циернијак и ветеранот Јарослав Камински да потенцираат дека радиацијата е се присутна во овие прекрасно кадрирани вињети, во кои на поетичен начин се посочува дека снегот е метафора за пепелта, која лепдела во местноста низ призмата на нивниот детски поглед, кои во овој филм знаат повеќе од колку што им се верува, затоа што успеваат да ја согледаат природата на Женја и изразот на нивните цртежи. Социокритиката е се присутна во делото со оглед на тоа што се таргетира високата средна класа во Полска, која што ги има сите средства на располагање, но не може да си купи среќа во нивниот плиток и површен живот, без духовно просветлување и длабочина, празнина која е неисполнителна и тоа ги растажува. Секако дека може да се повлече и површно толкување за коментарите за климатските промени, кои недвосмислено дека се имплицирани, но јас ќе се задржам за недофатливата преносна смисла на снегот, не на буквалната. Мора да се истакне продукцијскиот дизајн на Јаницка, не само во чудувачката просторија со светилки, туку таа прави и јасна дистинкција помеѓу трошниот и оскуден дом во кој престојува Женја, наспроти раскошните и просторни домови на богатите, кои го ангажираат за неговите масажерски способности, па дури и да им ги масира нивните кучиња, во еден случај, што говори дека филмот содржи и хумористични чинители во богатиот жанровски корпус, а верувам дека без моја сугестија ќе ви алудира делото на Паразайт на Бонг Јун Хо поради класната колизија на визуелно рамниште, а немите сцени во кои иземене говорот, во кои се уловува неподвижен лик насреде простор, се разбира дека ќе го интензивираат изнуденото присуство на апсурдот во ова дело, во кое децата се разбираат во хемија само за да станат дилери на наркотици по домашен рецепт, сопрузите по нивната смрт биле пренаменети во ѓубриво, а населбата ја патролира поранешен војник со PTSD, кој во секој момент жителите стравуваат дека може да експлодира. Воочливо е дека Женја и тоа како им е потребен на овие несреќни ликови, со неговиот продорен поглед да се нурне во нивните очи и да ги согледа лузните на нивните души и во дадена инстанца да им го даде нагонот кој им е потребен за да се почувствуваат добро во сопственото тело. Женја има само зададена цел да ги лекува несреќните ликови. Але како го знаеме како Алексеј од ТВ серијата
Stranger Things, односно Абрамов од минисеријалот Дракула и во сите други холивудски филмови во кои потребен е типизиран лик од Русија, го глуми жења со резигнација, со одмерен говор и прониклив поглед во камерата, под рамнодушната изведба, што само ја подгрева мистеријата за неговото потекло и неговите намери, со оглед на тоа што забележуваме дека во постојана потрага по него се двајца мистериозни ликови. Неговата дистанцираност од останатите луѓе, особено отуѓеноста, се зголемува во сцената во која што оди во стриптиз просторијата, кај што реклусивниот е оддалечен со стакло од девојката која се соголува пред него, не баре го восприема заводливиот танц, како да го изучува, за да може да го применува во сцената, која ќе треба телесно да ја задоволи вдовицата, снимена со продор на сончеви зраци, тивок амбиент и женски хорови. Свитата на оркестрацијата се интензивира во сцените во кои се понира во хипнотичниот свет и кога жења решава да игра балет низ домот на клиентите во коматозна состојба, не баре избегало од Possession на Анджеј Жуловски од 1981 година. Впрочем, невообичаено е името жења за машка личност, нели? Некои од несретните домаќинки сакаат да го присвојат странецот жења за себе, а други сакаат да ги помлади со неговиот допир, додека пак на некои од неговите клиенти им нема спас, па затоа жења им овозможува да присуствуваат барем за кратко во магичната шума, кај што може да допрат до благодетите на спокојот пред да го напуштат животот на земјата. Така што во некои од овие приказни жења има поактивна, а во други попасивна улога, но во сите има просветлителна функција за себе подобрување, канализатор кој треба да им помогне да ги излечат потиснатите јадежи, огледало во кое треба да се погледнат во подоброто јас, во кое што би можеле да се преобразат. Самиот лик треба да се справи со грижата на совест која го натежнува за оддалечувањето од неговата мајка, невидлива тегоба која го измачува. Епилогот и тоа како се одвестува на амбивалентната содржина на самиот филм се огледа тоа што жења не треба да биде сватен здраво за готово од апатичните богаташи, чии што животи коренито ги променува. Очудувањето не би било делотворно доколку нема впечатлива визуелна реализација, а својата вештина за кадрирање во овој филм ја потврдува корежисерот на делото Михаел Енглер, кој исто така е еден од водечките полски кинематографери на денешницата, снимателот на филмовите на Шумовска, кој користи фиксирана камера, воспоставува одмерен ритам со оддишка помеѓу кадрите за образување на атмосферичност, споро доближување до ликовите и силни избори на светлина, која треба да продира низ прозорците во интериерите, што многу ми се допаѓа. Во стадиумите на хипноза, заумноста на замелушените клиенти ја доловува со кадрирање на нив насреде шума, со тиркизни нијанси, асоцирајќи на засебен меѓусвет во кој стапнуваат, а во флешбек секвенците наменски се сатурираат боите во Припијат. Тој симнува капатан во една сцена кон Андреј Тарковски, која е јасен омаж на еден негов култен приказ, кој вклучува телекинеза, што само е едно симнување на капата на филмскиот великан, кој го идолизира, кој соодветно го избрал за продор во метафизичките сфери на делото. Верувам дека преполните автобуси ќе ви бидат блиска асоциација од нашето секојдневие, меѓутоа мене на визуелен план филмот ми беше асоцијативен со украинско-македонската копродукција When the Trees Fall на стилистичко ниво и има причина зошто ми се поврзале овие нишки, бидејќи кинематографер на овој проект е токму режисерот на Never Gonna Snow Again, кој соработуваше со Наташа Петровиќ на Еликсир, така што неретко Михал работа заедно со наши филмски работници. Режисерката Малгорзата Шумовска во почетоците на својата филмска кариера реализираше повеќе кратки документарни филмови, но Happy Men од 2000 година е првиот незин долг игран филм во кој квазиписателот и денгувар ќе се жени за да ја израдува неговата мајка која е болна. Потоа го сними Stranger во 2004 година за бремената 22 годишна девојка која покрај неповолностите на животот мора да научи да се сака себе си за да му даде љубов на детето, снимајќи ги и документарните Мој тата Мачијак и 33 Scenes from Life во оваа деценија. За 2010-тите да ги започне со Елс, со Жулиет Бинош,
која е репортерка која пишува за магазинот Elle и се инфилтрира во кругот на проституција воден од студенти, започнувајќи значителна серија на одлични филмски достигнувања со In the Name of од 2013 година, во кој свештеник е во конфликт со неговиот потиснат сексуален нарав, кога ќе се обиде да биде од помош на тинејџери. Боди од 2015 година, во која адвокат стравува за здравјето на анорексичната ќерка и ја праќа кај психијатарка за да се справи со губитокот на незината мајка. Мак од 2018 година, во кој маж подлегнува на пластична операција на лицето, што ја иницира неговата криза на идентитет, снимајќи хорор филмот The Other Lamp од 2019 година за женски култ, кој е воден од машки избраник, кои се сомневаат во исправноста на неговата догма, филм кој имаше прекрасна визура, но неработено сценарио. Моментално снима неколку филмови, All Inclusive, Infinite Storm и Together Now, а најавено е дека ќе го снима и Sisters. Иако во почетокот на незината кариера строго се држеше до неповолностите на животите на адолесцентите и нивното соочување со светот на возрастните, во подоцнежните го надоградува социјалниот реализам со помош на жанровските тропи на моје големо задоволство, продирајќи во хорор жанрот со The Other Lamp и во научната фантастика со Never Gonna Snow Again, подпомогната со нејзиниот кинематографер, кој од неодамна е и нејзин корежисер, бидејќи и без тоа има огромен удел за воспоставување на прекрасната визуализација на нејзините дела. Секако дека би сакал да дознам повеќе за животите на споредните ликови, а не само да бидат фрагменти на нечие недоработено постоење, но кратко е надзирањето во неговите многобројни неисполнителни животи, предадени на дрога, алкохол, цигари и гнев, кои ги разједуваат однатре, па затоа ја вршат еднократната функција за исклучително хранење на апсурдот во творбата, но веќе се навикнав во делата на овие автори во кои се остава поголем простор на етеричната визуелна поезија, која треба да биде рамнотежата на наративот, што соодветствува на езотеричните концепции, но дефинитивно спорадичноста во средиштето на делото не е за сечи вкус, посебно не на тие кои се со тенденција да ја проголтаат секоја дефинирана инстанца и преджвакана помисла, која сметаат дека авторите треба да им ја сервираат во готова и јасна формулација, што не е случајот со овој примерок, во кој одредени начала секојаш ќе останат неизвестни и недофатливи. Полска секоја година ја представува некој опасен филм на Оскарите, затоа што филмската школа е една од најквалитетните во Европа, па таков е случајот и оваа година, во кој овој филм беше одбран да биде представникот на државата, кој за жал не успеа ниту да дојде до кратката листа, што е неправедна одлука според мене. Филмот ја имаше својата премиера на Венецијанскиот филмски фестивал, кај што беше добитник на наградата од жирито на фондацијата Фај Персона Леворо Амбиенте, а потоа играше во Берген, Хамбург, Севилја, Солун, Гетеборг, Софија. Да се навратиме на култниот Теорема на Пиер Паоло Пасолини, во кој исто така еден мистериозен лик доаѓаше во ешалонот на буржуазијата, но за да ги ослободи нивните потиснати сексуални пориви, иако жења има сосема поразлична цел и намена, абстракција која ќе остане криптична и необјаснета. Во други филмски наративи, ликови обдарени со моќ имаат можност да ја абсорбираат туѓата болка, но има видни последици на нив. Не е таков случајот со жења. Филмот е модерна полска бајка за мистериозното појавување и исчезнување на масажерот, кој ги разубавува, барем за миг, животите на несреќните богаташи од затворената комуна. Очудувачко дело на визуелни магионичари, кое нуди поглед во еден меѓусвет, кај што ликовите ќе се обидат да се доближат до нивниот недофатлив спокој, со оглед на тоа што тоа е императив, кој што нема да може да си окупат со пари. Ако морам да го евалуирам, тогаш Never Gonna Snow Again од мене има 4 од 5. Доколку ви се допадна 172-то издание на дигиталната архива Видеологија, лајкувајте го видеото, споделете го и следете го каналот. Последете и поснатите рецензии на виртуелната полица. Ви благодарам за вниманието. Поздрав!